Атина и Софија со здружени сили на масата во Брисел настапиле со заедничка позиција за Македонија. Откако вчера Радев и Мицотакис зад затворени врати во премиерската резиденција во Атина ја отворија темата Македонија, денеска бугарскиот технички премиер Главчев, реферирајки на владина седница, потврди дека за прв пат Грција и Бугарија заеднички пред европските лидери го поставиле македонското досие. Става въпрос за Република Северна Македонија. Станува збор за Република Северна Македонија. За прв пат на нашиот став се приклучи Грција. Колегите рекоа дека не паметат вако случај Грција да се приклучи на нашата позиција. Раде вчера не откри дали на средбата со Мицотакис изградила заедничка позиција кон Македонија, но порача дека новото македонско раководство не го знае меѓународното право. Това се все известни факти, че поне... Државното раководство на Северна Македонија очигледно не е подготвено. Необходно е познавање на меѓународното право, што очигледно не достига. Кога ќе се подпише меѓународен договор, тој треба да се исполни од сите идни влади, а не да се ревидира. Со скоро пресликана изјава настапи и шефот на грчката дипломатија. На 28-та тркалезна маса на економист како одговор на прашање за Македонија, Гера Петритис одговори дека меѓународното право не е селективен процес, коинциденција или договор. Може да е заеднички договор. Тоа е интересно дека доаѓа во овој момент, значи рано за време на власта на ВМРО-ДПМН со премиерот Мицковски. И интересно е тоа дека ете кога се зборува со македонските граѓани и со македонските гласачи може да се ветуваат некои одредени креативни решавања и решенија и препреговарања на преговарачката рамка, меѓутоа ова би рекол дека е веќе дека реалноста не удира во глава. Софија и Атина ја користат својата позиција на МОК за да испратат порака до македонската власт, вели ЕУ експертот Малинка Ристевска-Јорданова. Во оваа ситуација и Радев и Мицотакис ја користат својата позиција и наметнуваат нивни толкувања, сила, закана, ги користат нивните врски во Европската Унија со стратешките партнери за да ја уплашат, да кажеме, новата влада. Вчера двајцата поранешни грчки премиери и председатели на владеачката Нова демократија Костас Караманлис и Антони Самарас побара од Мицотакис по принципот на Бугарија да стави вето на секој чекор на Македонија кон европскиот пат, но и повлекување од преспанскиот договор.